кај Лото, пријатели, јас се надевам дека сте подготвени со тоа што сте ги уплатиле своите седум среќни броеви за вечерашното Лото издание, во кое играте за седумка вредна над 1 милион евра. Одлична сума, многу нешта може да промени во вашиот живот доколку ја освоите. А стискам палци, нормално, вечерва да го добиеме новиот Лото милионер. 29-тиот Лото милионер од почетокот на приредувањето на игри на среќа на Државна лотарија. А пред да започне извлекувањето официјално, да си ги поздравам тројцата членови на комисијата кои што ми прават друштво во нашето среќно студио. Добро вечер за вас. Подготвени како и секогаш, претпоставувам. Госпоѓа Билјана е вечерва претседател. Направена е она потребна проверка. Еве, обратете се до сите оние кои што не следат. Благодарам, Маријана. Сѐ е подготвено и оваа вечер. Може да започнеме и да посакаме многу среќа на сите играчи на Лото и на Џокер. Играме за одлична седумка, вредна над 1 милион евра. Започнуваме веднаш, останете со нас. И да се информираме заедно за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното 98-мо коло е 4 753 620 денари. Има одиграно 158 454 Лото седум комбинации. Фондот на добивки е 2 376 810 денари и фондот за седумка над 61 800 000 денари, односно над 1 милион евра. Извлекувањето може да започне, топчињата нека паднат токму сега. Лото, пријатели, ви посакувам многу среќа. И го имаме првиот вечерашен број, тоа е бројот 13. Започнуваме со најчесто извлекуваниот број во Лото седум, 13. Кој следи статистика, сигурно знае. А добро е да се следи статистика во однос на избор на броеви. Ајде да видиме кој ќе биде следниот удачен број, тоа е бројот 18. Продолжуваме со бројот 18. 13 и 18 за почеток. Во исчекување сме на третиот вечерашен лото број, а тоа е бројот 32. Го извлековме бројот 32. Третиот број е бројот 32. Да видиме кој ќе биде четвртиот лото број. Заокружете го бројот 5. Го извлековме бројот 5. Веќе имаме добивки со четири погодоци. 300 денари изнесува оваа добивка, тоа добро го знаете. Но ако го извлечеме црвеното топче, тогаш би имале удвојување на сумите на добивки. Па да видиме како ќе продолжиме. Следниот извлечен број е бројот 10. Заокружете го бројот 10. Овој број, да видиме каква промена ќе направи во однос на добивките. Неколку петки, многу добивки со четири погодоци. Продолжуваме со извлекувањето на шестиот број, а тоа е бројот 37. Заокружете го бројот 37. Многу петки, многу четворки. Немаме шестка. Ја пропуштаме седумката вечерва, но се надеваме на добивка со шест погодоци. Последниот извлечен број е бројот 1. Заокружете го бројот 1 и да видиме што ни носи овој број. Како што можете да видите, имаме две шестки, многу петки и многу четворки. Ова се среќните броеви: 13, 18, 32, 5, 10, 37 и бројот 1. Добитната комбинација гласи вака: 1, 5, 10, 13, 18, 32 и бројот 37. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Извештајот ни покажува дека имаме две шестки со вредност од 263 462 денари. Со пет погодоци имаме 116 добивки со вредност од 3028 денари и со четири погодоци имаме 2068 добивки со вредност од 300 денари. А во следното коло, нашата седумка ќе изнесува над 62 400 000 денари. Седумката се повеќе и повеќе расте, а со тоа веројатно расте и желбата за освојување на оваа наша фамозна премија над 1 милион евра. Размислувајте што би можеле да направите доколку ја освоите оваа сума. Затоа отидете во најблиското продажно место на Државна лотарија и уплатете ги своите седум среќни броеви, затоа што со среќата никогаш не се знае. А како велат, празниците се време за среќа, а во декември, месецот на желби и надежи, треба да се сонуваат големи соништа, како на пример, нели, да се освои седумка на лото. Во исчекување на 29-тата седумка, потсетуваме дека со секоја уплатена комбинација се дава и придонес за општествено одговорни цели. Па во продолжение, драги мои, да ја проследиме анкетата од Штип. Ги прашавме Штипјани која новогодишна желба би си ја исполниле доколку освојат голема добивка на лото. Ајде да слушнеме. Празничната магија започна, светот на бајките и сништата е само на една комбинација лото или џокер од вас. Седум бројки се доволни за да се остварат сите ваши желби и празничната магија да се претвори во незаборавно, прекрасна идила од сништата. За само 30 денари од комбинација на вашите среќни броеви или 30 денари за џокер, вашите празници можат од прекрасни да се претворат во магични, незаборавни и буквално совршени. Кои новогодишни желби би си ги исполниле доколку освоите голема добивка на лото? На лото? Да. Ако добијам, па да ти кажам, имам намера да купам стан во Охрид. Некое шетање, крстарење. Би ги потрошил за некои основни работи и би уживал во некои патувања. Да идам кај децата, они ми се во странство. Да си ги соберам сите околу мене. Ќе си земам најубав стан и после натаму ќе влезам на некоја добра работа. Ќе шетам, ќе уживам. Играјте одговорно. Игрите за среќа не се наменети за лица под 18 години. Ето така, поздрав до Штипјани, треба да се верува во среќата, затоа што со среќата никогаш не се знае. Сакам да ве потсетам и на најсреќниот сајт на Државна лотарија, тоа е megawin.mk, можност да освоите над 10 милиони денари. Толку изнесува нашиот Juicy Cash Jackpot, кој што расте од секунда во секунда. За да ја освоите оваа сума, знаете што треба да направите, да кликнете на megawin.mk. Тоа можете да го сторите токму сега или по завршувањето на Лото 7. А ние пополека стигнавме до нашата втора игра Џокер. Доколку сте се вклучиле во Џокерот, останете со нас до самиот крај. Се е подготвено за Џокер извлекувањето, но ајде да се информираме за уплатата и фондот на добивки. Вкупната уплата за вечерашното коло е 564.870 денари. Фондот на добивки е 282.435 денари и премијата на Џокерот е 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Извлекувањето може да започне во секој миг, топчињата нека паднат токму сега. Џокер, пријатели, ви посакувам многу среќа, да видиме кои ќе бидат вечерва среќните Џокер броеви, што ќе ни донесат истите. Извлекувањето заврши, ова се броевите. За почеток, запишете го бројот 2. Вториот број на Џокерот е бројот 4. Третиот број е бројот 8. Запишете 0. Па бројот 9. И како за крај, запишете го бројот 9. Ова е комбинацијата 248099. 248099. За кратко ќе го имаме и неофицијалниот извештај. Што ни донесоа броевите? Не сме лоши. Една петка вечерва со вредност од 78.399 денари. Честитки до овој среќен добитник. Со четири погодоци имаме две добивки со вредност од 18.818 денари. Со три погодоци имаме 34 добивки со вредност од 1107 денари. Со два погодока имаме 313 добивки со вредност од 120 денари и со еден погодок имаме 3142 добивки со вредност од 30 денари. И во следното коло знаете дека играте за 1 милион денари, сума гарантирана од Државна лотарија. Честитки уште еднаш до сите оние кои што вечерва си освоија добивка. На останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Се гледаме идниот пат во исто време на Канал 5. Довидување.